Ете. Ти простувам што го преминуваш прагот мој со 300 наивни изговори. За треската на плюс 40, за студот до коски в лето што ме тресе. Ти простувам што заминуваш уште пред да дојдеш, што со уста подотворена ме оставаш до пола недоискажан. Ти ги простувам дупчињата во образите што ги криеш, такви само ти имаш, без милост на една. И за испуштените кадрави коси, те лево, те десно, што на секое ги претеруваш. Што ме излудуваш, ти простувам. За се што треба и не треба. Ете едно не ти простувам. Кога ми се доближуваш до работа од кошулата.